sedu. Без адитиви, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Да, уште еден преубав ден е пред нас, Македонија, а бе што подобро би било вашето секојдневие е прашањето кое што го поставуваме додека од 9 до 10 се дружиме заедно со Аргета. Вашите најкреативни одговори ги очекуваме на argeta-bez.com, а оние кои што ќе бидат најдобри записи може да усвојат награда која е вредна дури до 50.000 динари. Да, наградната акција би рекла или наградниот надпревар на Аргета си уште трае, коментарите се бројни, а Марија напишала дека незиното секојдневие би било подобро без булки во гребот и вкочанетост во вратот. Истиот проблем го имам и јас, тоа е придубивка или дубивка од оние повеќе часови во текот на денот поминати во седечка положба, но нормално дека се има и решенија, а моето е масажа. Па затоа еве една препорака до Марија да проба барем еднаш во месецот да посетува салон каде што ќе си овозможи масажа, затоа што навистина ќе и помогне. Ебе што вашите секојдневни мигови би биле подобри, Македонија? Вашите одговори ги очекуваме на Аргета argeta-bez.com. Најкреативните може да добијат награда и вредност од 50.000 динари. Ве очекуваме. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Се враќаме во студиото на канал 77, кога си уште ги разгледуваме оние записи кои стигнуваат од нашите слушатели на argeta-bez.com, без што нашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Ова е наградниот надпревар на Аргета, секој може да се вклучи со својот коментар, а најкреативниот може да освои награда во вредност од дури 50.000 динари. Еве, Андреја напишала дека незиното секојдневие или незините секојдневни мигови би биле многу подобри без гладни, голи и боси луѓе. Нашите цивилизации се развиваат многу брзо и постојано се унапредуваат, но се уште не сме го достигнале она ниво во кое нема да постои сиромаштијата и бедата. Андреја додава и уште дека незините секојдневни мигови би биле подобри доколку никој луѓе нема да чувствуваат и нема да шират омраза, љубомора, лицемерие. И навистина овие лоши карактеристики може да ни го расипат денот, може да се прифрлат врз нас и така и ни е лошо да се чувствуваме. А што е она без која вие би биле многу посрекни? Ја очекуваме вашите коментари на argeta-bez.com. Токму вашиот може да биде најкреативниот, па и да добие награда во вредност од дури 50.000 динари. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? И почитувани слушатели, го продолжуваме дружењето со Аргета од 9 до 10 на канал 77. Огромно задоволство ќе ми биде доколку се вклучите во нашата програма и ми откриете вака во живо без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Можете да се вклучите во итер на 032-397-707, а за побрзо да не добиете, свртите го лукалот 102. Ги очекувам одговорите за тоа без што вашите секојдневни мигови би биле подобри. Помеѓу време разгледуваме и дел од коментарите кои што пристигна на веб страницата на Аргета, односно argeta-bez.com. Без конзерванси, виштачки, бои и аруми кои секојдневно ни го уништуваат здравјето. Е записот на Катерина. Се согласувам дека во поголем број на производи се содржат оние виштачки, бои, конзерванси, засилувачи на вкус и најразлични адитиви. Но Аргета гордо го носи она без. Да, печатот од без, кој што значи дека и докажува дека производите на Аргета се без конзерванси, без виштачки бои, без виштачки засилувачи на вкус и без глутен. А сега може да прашам дали техника може да ме поврзе со слушателот, ако веќе го имаме. Дали имаме никој на линија? Да, добар ден. Добар ден и среќен ден, на мој задоволство, кој се јавува?
Денкица е на телефон. Така, дали знаете дека имаме нова кампања во која Аргета ги прашува слушателите без што вашите секојдневни мигови би биле подобри? Сега, нели, нормално да ве прашам и ме интересира што е она без кое вашето секојдневие лично би било многу подобра? Да, секако дека знам, ве слушам секој ден и конкретно на вашето прашање, моето секојдневие би било подобро доколку луѓето ги почитуваат животните и доколку немаме кучиња скитници кои за жал денес ги имам премногу. Да, за жал, морам да се согласам со овој ваш коментар. А сега би ве прашала, Динкица, кога купувате храна, дали ја гледате содржината на производот, на што обрнувате внимание? Да, да, задолжително го проверувам, бидејќи не сакам вештачки бои и адитиви. Така, и доколку не сте го оставили овој ваш интересен коментар, напишете го на argeta-bis.com. Може би токму овој одговор ќе биде награден со некој подарок или ќе добие награда во вредност дури и до 50.000 динари. Поред, ви благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте убав остаток од денот. Со Аргета се разбира и во друштво на канал 77.